Целосна амнестија за индиректните учесници во настаните од 27 април и наоѓање правни можности за евентуална преквалификација на делата на директно инволвираните се дел од предлозите кои независната пратеничка група на ВМРО-ДПМНЕ ќе му ги предложи на координативното тело за помирување на првиот состанок кој ќе се одржи во среда. Членовите на ова тело се убедени дека е можно да се реализира селективна амнестија. ВМРО-ДПМНЕ и натаму одбива да учествува во неговата работа. Собранието со 59 гласови против и 25 за го отфрли нивниот предлог закон со кој се бараше целосна амнестија на сите учесници во настаните од 27 април. Овој закон предвидува вистинско национално помирување за сите оние кои што учествувале во настаните од 27 април, а не селективно помирување како што сакаат да направат премиерот Зоран Заев и парламентарното мнозинство преку така наречената комисија за помирување. СДСМ се категорични дека нема да дозволат да се амнестираат оние кои се обвинети за командна одговорност. Одговорност за насилството на 27 април мора да има. Не смее и не може да има амнестија за оние кои што планирале, нарачале и извршиле насилство на 27 април. Членовите на координативното тело за помирување се оптимисти дека ќе се постигне договор, а финалната верзија на законот ќе биде донесена до средината на декември.